Во општините во Источна Македонија се повеќе се забележува пад на бројот на невработени. Тоа е резултат на проектите на владата за поттикнување на вработувањето, но и се поголемиот број на странски инвестиции кои овозможуваат нови работни места. Оваа тенденција ќе продолжи понатаму, истакна председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски при неодамнешната посета во Штип, најавувајќи нови странски инвестиции. Во општина Пробиштип, каде е забележан пат на невработеноста за 50%, нови 280 работни места ќе се отворат по изградбата на леарницата, а дополнителни работни места ќе следуваат со уште неколку помали инвестиции. Американската корпорација Амфенол, инвестициите на холандската Антура, како и новоотворените работни места во останатите странски и домашни компании, резултираше со намалување на бројот на невработени во Виница од 3578 лица во 2006 на 1831 лице, а во Кочани невработеноста од 2006 до сега се намали за повеќе од 50%, односно од 11.170 на 5.229 оваа година. Што се однесува до Штип, ако во 2006 биле евидентирани 12.000 невработени, во моментов се 2.000 што активно бараат работа, истакнува Груевски. Кон намалувањето на невработеноста во Штип придонесоа странските инвестиции и тоа Johnson Controls, Technical Textile и Актива, кон кој се приклучува и италијанската Кондево, чија изградба е при крај и во август треба да се опремуваат производните линии, а за краток временски период ќе биде пуштен во употреба и новиот објект на Семак Fashion. Но за нас е интересна компанијата Семак Fashion. Семак Fashion, компанија која се повлекува од пазарите, да речеме, на Блискиот Исток и од Северна Африка. Они сега моментално текстилна фабрика, али брендирана, обезбедуваат текстилни производи, кошули, женски кошули за 2000 брендирани продавници во Европа. Во сите земји. При посетата на Груевски во Штип беше истакнато дека интерес за инвестирање во Штип покажала и германската компанија Майер за изградба на голем дистрибутивен центар. Во Штип кај Три чешми се прави и нова индустријска зона, а се очекува и во следниот период да продолжи трендот на нови инвестиции, што ќе значи и новоотворени работни места во овој град и во источниот дел на Република Македонија.